A, brat. A? Ver. Се, убо братски ќе си ги делиме. Разбра? Не. Тоа не бидува. Таква работа не сакам. И зошто си го лажел човекот? Не требало да го направиш тоа. Ти знаеш што ти јас печалба не сакам со лажење, со кривина и... Абре, доста со таа твоја прајна, та крајна. Доста. Ја да те слушав тебе досега, за лепче немафе да купим, морей. Со таа твоја прајна до крајна. Што е тоа? Арно рече. Е, тоа си е моето. Прајна до крајна. Абе да те прашам нешто вак. Кога сум ја грешил јас со таа моја кривина? Кога сум излегол назијан? А? Ајде да те прашам. Ај кажи ми дали сум излегол назијан некош. Ти реков, таква печалба не сакам. Ако може со правдина, добро. А со кривина, не. И толку. Абе, најлесно ми е да ти го направам тоа нешто. Ама, не може, ми е жал. Ете, тоа ми е жал. Че умриш за јадење, море. Еј, за корка, лебед, ќе умриш. Туку, ајде ти кажам ја едно нешто. Да се обложиме јас и ти, а? Е, вака да направиме. Ќе се обложиме, ќе излеземе надвор по сокацине, по ридиштана. И кого ќе сретниме, ќе го прашаме, што е порно? Дали правина или е кривина? Тој што ќе го добие облогот, тој што ќе победи, ќе му земи се на другиот и ќе го испрати по светом дој да просите. Ме разбра? Јас не се плашам од облогот. Бидува. Ајде да ватиме као. Ајде. Ете така, брате. Слушај ме, мамо. Утре са бајле со Господ напред, ќе излеземе рано. Чој ме по улицине, по сокацине, по ридиштана. И ќе прашуваме луѓе. Ќе ги прашуваме што е пубо. Дали правина или кривина. И тие нека одлучат. Тој што ќе го добие облогот, на другиот ќе му земе се што е на него и што има дома и ќе го испрати по светот дој да проси. Епа, така ќе биде најерно. Оти со зборој не можам ништо ја ти докажам. Затоа со Господа напред. Утре са, бајле, ќе ги нисаме на пат. Ај, ај, добро. Ај. Аве, брате, толкав пат поминавме, толку народ сретнавме, а ти не сакаш никого да опиташ. Е, ама, брате, ниједен не ми вати окото. Ниједен од тие што ги сретнавме, не можеше да ја кажи вистината. Мене така ми се чини. Ко ќе сретниме тако човек, на кого можам да му верувам, ќе го опитаме. Ај, така ме кажи. Ајде, кинисам. Ајде, добро. Еве, брате. Еве, овој човек што доаѓа, токму на зборо ми дојде. Него ќе го опитам. А, мислиш на Попо? Аха. Епа, Попо ќе го прашам. Ајде, така, нека види. Добар ден, оче Попе! Е.
Dobar den, sinkovci. Dal vi Bog dobro? Kada je ovaka popatištava, a? Kako je, dedo Pope? Spolaj mu. Ej, oče Pope, sakam da te opitam ova. Nije so bratov moji, tolku je vreme se raspravame. За една работа. Јас велам оти човек може да си помини убаво во животот, ако тера се праина. А тој вели, поубаво ќе си проживее, ако тера се кривина. Е сега, ти, како поп, сакам да ми кажеш, дали е поарно човек да тера правината, али кривината? Ај, пресуди. Кривината ќе да е поарна. Знам дека ти е мака што го слушаш ова од мене, ама веќе мина времето кога со правината можеше убаво да се живее. Сега со неја не чиниш пара, ни грош не чиниш. Сега со неја можеш да си умриш од глад. Зато кривината си е поарна. Не греши душа, оче, попе, не зборувај така. Ама остај го човекот, нека зборува. Види како убаво зборува. Сега кривината е поарна, оти со неја пубој ќе си поминиш. Помина времето кога можеше. Сега гледаш денеска, сите луѓе се криво работат. Се со кривина се испокачија на убај високи места. Се со кривина спечалија. Толку од мене. Друго појке не ќе чујате. Ако не верувате, прашајте некој друг. Ајде! Ојте си со здравје. Ајде, брат, сега. Толку. Собракувај се. Ајде. Не, чекај, брате. Чекај, па не рековме така. Па ние сада еден човек прашавме. Не така. Ќе поидиме ние и ќе се распрашаме уште луѓе да видиме што ќе речат тие. Сетни ќе биде како што се договоривме. Ама не можам јас да одам по свету и да бадијалджијам бадијала. Нали се договоривме, ќе прашаме, човек е готов. Е, се ти ако сакаш, доколку мина треба да прашам. Ајде. Еве ќе ти речам. Нека биди до Троица. Е, што велиш до Троица? Ајде, еве, ти одбери ги. Ти одбери. Ти си посвет и од попо, па затоа решивме тебе да те прашаме. Убаво што ме прашувате. Ама јас мислам дека лошо ќе ви кажам. Не знам попо што ви кажа, ама јас мислам дека со правина ништо не се прави. И дотаму е дојдена што со правина само кривина се прави. И каква е таа правина? До крајна. Ова што го слушам не ми се верува. И како може кривината да биде поарна од праината? Па кривината носи само зло, лошотилаци. Ама беше и помина кога праината одеше по земјата. Така си знаеш, брате. Сега само со кривина се станува човек. Сакаш верувај, сакаш не. Ама брат ти е во право. Не си ти? Така да си знаеш. Ајде сега со здравје. Го чули, брат? Го чув. Али убаво го чув? Убаво го чув. Ај се,
да најдеме уште еден и да ја завршиме работа. Е, ова ти е, брату, треќа среќа. Иако однапред знам што ќе каже дедово владика. Јас не знам дали ме разбра добро, свети владико. Јас му велам, оти поарно човек ќе си помини ако тера праината. Не е тешко да се разбере. И многу убаво те разбра. И ќе ти кажа. Со кривината секое нешто можеш да го направиш, а праината на ништо не ти помага. На цел свет денеска кривината е права. Од најдолниот човек дури до царот се со кривина работат и така го поминуваат векот. Со кривината можеш се да добиеш и стока, и царство, се. А праината никој не сака ни да знае за неа. Та ништо не чини. Ами, сакав да те опитам. Не прашуваме ништо оти. Тоа што ќе ти го кажам, пак исто ќе биде. Од мене толку имаш. И јас, на ова место кај што ме гледаш дека сум, со кривина сум дошол. Епа, брату, ти го доби облогот, деме кауло и лека полека да почнам да се соблекувам. Еве ти ја капата прво. Еве. Джамадаќе, ајте. Прајно, прајно, ме заборави. Море, да си каснам троот просеново. Море, да се качам на дрвово горе, таму ќе си каснам. Чунки местово ми се чини шубеилија. Која животинка да не ме вади, да ме раскини. А? Па, од која ќе се отпочинам, сетне ќе барам работа. Ај да се качам. Повика вака, денски, апансанс. Ајде, оти работата не трпи одлагање да чујам. Што лошо ти ја направивте денеска, а? Јас? Ја разболев царската ќерка Енеа, кај лежи на умирање. Има лек, не е да нема. А тој лек го знам само јас. Го знам и јас. Гори има една вода лекојта, само та може да излечи. Колку било умно, малото дјаволче. Многу си научило. Браво! Јас па го растурив мостот на мајсторите. А колку време го градат? Не знам колку време, ама знам дека на главниот мајстор ќе му летне главата. Сигурно ќе му летне. Царот е лут поради ќерка му. Сигурно, сигурно нема друго. Сеа да знај некој да го потури мосто со истата вода. Мосто ќе сопли и нема да се урива. Браво, многу си научил. Ами како не? У мене нема што. А, ти веќе не си мало дјаволче. Туку голем дјавол. Јас? Денеска
Прво се престори во поп, па во калуджер, па послем во владика. А излажав двајца браќа дека кривината е поарна од правината. Едниот брат ми поверува и се му зеде на вториот брат. И госта и сега шо се вели на питачки стап. Вечер, за вечера ќе добиеш на јубави јадења за лошотијата што си ја направил. А јас, а јас. И ти. Сакам лилјаци да јада. Отворено е. Влегувај, влегувај. Ти ли си ме, брате? Јас сум ме, брате. Ај, просто не ми се верува на очи ми дека си ти. Од каде вака жит, мајка? А знаеш дека јас многу се исплашив за она што ти го направи. Јас ја терам прајна до крајна. Браз, браз. Да ми ти кажам, се сторив царски зет. Аман бе, брате. Ајде, бујрум, бујрум, побери. Седни, ајде, седни. Ќе ти кажам, брате, се поред како беше. Лели ти ме испрати да просам. Си тргнав јас по една шума. И кога? Да не паѓа појќе со таа вода. Царската ќерка ја ја излекував. Толкуа години болна лежела, демек стара мома се сторила. А јас, стар ерген, ме бендисаа и царо, и царската ќерка, и ме прашаа дали сакам да станам царски зет. И ете, дојдов да те прашам. И за тоа ли требало совет, а? Земи си ја ич, не мисли му ја. Ожени се. Е, сети ги треба да те прашам и да дојдам да ти кажам. Оти што си е моје, моје си е. Сакам да си го земам сега. А, земи си го ако сакаш. Твое. А јас со мојата кривина. Пак ќе си спечело. Не бери гај. Не збори криво, брате, и не греши душа. Тоа што си е моје, моје си е. Јас ќе си го земам. Оти не се знае. Денеска царски зет ќе бидам, а утре може да бидам и обесен клопотарец. Ти реков твое, земи си го. А она што не можеш да си го однесиш, ќе те чека тука, дома. Туку да те прашам, кога ќе одиш кај царот? Сакам да си преспијам дома, а утре ќе одиме заедно. Што се мислиш? Не сакаш да преспијам? Во твојава куќа. Зошто во мојата куќа? Тоа е твоја куќа. Туку, јас имав некоја работа. Сакав да излезам вечерва, ама незгодно ми е да те оставам тебе сам дома. Гостин, а сам дома. Ме разбираш? Не е згодно. А не. Слушай, не сакам заради мене да си ја губиш работата. Оди ти, сврши си ја твојата работа. Јас ќе останам, ќе преспијам. А утре, сабајле, кој ќе се вратиш и ти, ќе се одмориме и ќе си кинисаме заедно. Добро, добро, ќе одам јас што поскоро, за поскоро и да си се вратам. Ета, ајде, отидов ја, ајде се добро. Кажам, што лошо ти ја сум направила? Чекај, јас да кажа прв, јас да кажа прв. Леле, што сум? Никој да не кажува.
Не ми кажувајте кој што направил туку другове прашам. Кој ја излекувал царската ќерка? И кој казал да водата се го застанал мосто? Тоа кажете ми отиќе да отепам. Што? Мосто застанал, а? Не паднал. Кој кажал за водата, а? Царската ќерка е здрава. А кој кажал за водата, лековита, кој, а? Кој? Па тоа јас ме прашувам. Тоа чакам да ме прашам и тоа да ми кажеш. Не ми зборувај, зашто ако станам, многу тешко после седнувам. Јас такво нешто не сум направил. Не, јас со никого ништо не сум зборувал, ништо, со никого ништо, не знам, Тата! Никого, Тата! Не знам, Шит! Кажи, не знам, кој ќе прашува тебе? Никој! Ти си тој, Аджамија. Не. Аджамија, каде ќе стасаш, само ќе чуеш, слушаш и се ќе издрдориш. Не. Сега ќе те чуеш, сега ќе ќе... Нема да ти спиташ. Па не знам само јас, за водата лековита и други знам. Само јас и тој, и никој друг. Е него. Тој кажал, оно не треба. Слези. Слези долу, бре. Абе, да го слези, бе. Ако, ти кажал, ма, не сум јас. Не сум јас тој. Тој е брат ми, јас не сум брат ми. Јас овде прв пат доаѓам. Знаете, јас сум секој ден дома. Ма јас не знам дека вие овде се собирате. Јас сум прв пат, не знам. Тоа беше брат ми. Брат ми, што? Шо не бе? Шо не бе? Дай ногата на лаво! Да не ти се качи ми ти! Не ти бай го! Не ти бай го! Јас мислев дека и јас ќе станам царски жен. Ама тоа на брат ми му се стори. Оти брат ми беше за прајина. И оти праеше прајина. Офја! Аха, боли, а? Боли. Ами оти, бе, брате, сам отиде, а мене ништо не ми кажа. Е, оти. Оти, де, оти. Оти заборај, дека не се прави се со кривина. Оти понекогаш и правината победува, бе, брате. Арно рече, ама ти премногу долго се дружеше со кривината, та заборај дека постои и праина. Сеја јас ќе те почекам додека оздравееш. Сетне двајцата ќе појдеме заедно докај цар. Бидува? Бидува? Како ти ќе кажеш, брат? Ти и Господ. Ама едно ќе признаеш, брате. Оти на краина победува праина. Победува, брате, победува, крајна до крајна, ништо.